Денес се наоѓаме во Средното општинско училиште „Орде Чопела“, стручно училиште со современи капацитети за реализација на теоретската и практичната настава, и денес во нашето училиште се реализира отворен ден во соработка со општина Прилеп, сѐ со цел деветоодделенците, нивните наставници и родители поблиску да се запознаат со стручното образование кое нуди поголеми бенефити за младите и економијата во земјата. Оваа учебна година во нашето училиште ќе се запишат девет паралелки, од кои четири дуални, и тоа прехрамбен техничар, пекар, техничар по фитомедицина и агротехничар. Оние ученици кои што ќе се запишат во дуалните паралелки ќе добиваат стипендија во месечен износ од 3500 денари, 9 месеци во годината, но ние обезбедуваме стипендија и за сите останати ученици кои што ќе се запишат во останатите паралелки од секторот земјоделство, рибарство и ветеринарство, односно техничар по ветеринарна медицина, и сектор градежништво и геодезија, односно геодетски техничар и архитектонски техничар. Оваа година пријавувањето и запишувањето на учениците ќе се врши во еден уписен рок со две пријавувања, и тоа од 20 до 25 јуни прво пријавување, а второ пријавување на 1 и 2 јули. За оние ученици кои што доаѓаат надвор од општина Прилеп, им е обезбедено бесплатно сместување во ученичкиот дом „Орде Чопела“, со кој што нашето училиште има беспрекорна соработка. По завршувањето на образованието во нашето училиште, на децата им се обезбедува брзо и квалитетно вработување, а на компаниите квалитетен кадар со кој ќе зголемат нивната продуктивност. За крај ќе кажам дека образованието е најмоќното оружје кое може да го искористите за да го промените светот. Денес, нашиот стручен тим, нашиот наставен кадар е целосно подготвен за пречек на деветоодделенците од нашиот град и пошироко. Затоа, драги деветоодделенци, запишете се во Средното општинско училиште „Орде Чопела“.